часови. Се работи за позитивен сигнал со самиот факт што Германија покажува интерес дека сака да биде подиректно вклучена во процесите кои се случуваат во нашиот поширок регион и конкретно во Република Македонија. Има најмалку две работи за кои Германија може да ни помогне. Првата се однесува на зацврстување на кредибилитетот на повеќе повторени ветувања за тоа дека Македонија има иднина во рамки на Европската Унија. И мислам дека тоа е сигнал кој треба да го очекуваме од Берлин. И втората работа е сигналот дека постои интерес кај Германија да биде вклучена, со што де факто се испраќа и сигнал дека не сме оставени сами на себе во еден долг временски период да имаме неизвестност околу можностите воопшто да се приближуваме кон Европската Унија во услови во кои самата Европска Унија е соочена со собствени предизвици.